Ретко сега оти младината колку оде и го заборава езикот. Затоа беше и нашата употребност, по употреба да се направи Центарот за македонски јазик во Грција, за да може да се доближиме до младината и одново да почне македонскиот јазик да биде реален, да кажеме, во живот на нашите луѓе. Знаете, тоа е по интернет до сега се дават тие уроци. А понатаму, сигурно, ние ќе се бориме да влезе во основните школи, да влезе во средните школи и пак чекаме да имаме и кафедра во универзитетите и имаме особен универзитет кој се вика за балканските јазици, па само македонскиот јазик таму не е влезен. Да, имаме направено молби и во државата, во Министерство за образованието, да, молби во истите универзитети и во кафедрите кои пред малку реков за балканските јазици. Во Истанбул, кај патриархија имаме направено молба во црквите наши да може да влезе македонскиот јазик. Не само кај што треба се постава, и ние се зачудевме самите. Самите ние, да ви кажеме искрено, оти очекавме да ме одбијат, да не постоиме официјално. Ние пак ќе дадовме уроци по интернет, по македонски, ама тоа е друго. Наистина, тоа е еден многу добар шаг напред за да можеме да постоиме официјално и македонскиот јазик да биде официјален признат и во Грција од грчката власт, да.